Главните партнери на фирмата Мусак Фонсека, панамската адвокатска компанија од скандалот документите од Панама, денеска се уапсени, известуваат светските медиуми. Апсењето на Рамон Фонсека Мора и Јурек Мусак доаѓа по само неколку часа откако панамските власти ги обвинија за вмешаност во голем корупцијски скандал во Бразил. СДСМ има позитивен став по платформата на албанците, но конечниот став ќе го кажат откако ќе го добијат мандатот, изјави лидерот Зоран Заев по средбата со еврокомесарот Хан. Во врска со барањето на лидерот на Дуја Ахмети на писмено да добие дали ги прифаќа барањето од платформата, тој рече дека лично не му побарал никакви писмени материјали, а ако сепак решил да го бара истото, и ќе го добие. Сојузниот апелацијски суд во САД одби да ја врати на сила извршната уредба на американскиот претседател Доналд Трамп со која на патниците од 7 држави со мнозинско муслиманско население им се забранува влез во САД. На ова одлука веднаш реагираше Трамп, кој на Твитер напиша: „Ке се видиме на суд. Безбедноста на нашата земја е во прашање.“